Во годинешната програма за работа на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова во Кочани, за оваа учебна година во делот на слободните ученички активности за реализацијата е влезен и проектот „Од зрно до погача“. Целна група за реализација на овој проект се децата од 3 до 6 годишна возраст од сите четири клона на градинката. Целта на проектот, кој започна денеска да се реализира, е да ги воведе децата во елементарните сознанија за процесот за настанување на лебот, постапката од зрно до погача. Целта на овој проект е да ги внесеме, да ги воведеме децата да научат процесот на производството на лебот. Затоа го носи името проектот „Од зрно до погача“. Овој проект е наш интерен проект, односно проект на Детската градинка Павлина Велјанова. Има за цел да им го покаже, односно да го научат децата патот како се произведува леб. За таа цел ние имавме и повеќе задачи, од кои задачи децата требаше да научат, односно да осознаат сѐ она што ги опкружува, потоа како природните фактори влијаат врз растот и развојот на житариците од кои се произведуваат овие финални производи од брашно, потоа како и на кој начин се произведува процесот на, мислам, на производството на лебот, како да го конзумираме лебот, бидејќи постојат и разни типови на леб. Во присуство на своите родители, дечињата најпрвин изведоа рецитална тема „Од зрно до погача“, пееја песнички, а потоа заеднички со своите родители и воспитувачките создаваа вкусни јадења. Сите деца во неа има ведра лика, сите деца во неа има ведра лика. Играме, дружиме, песнички си пееме. Во проектот „Од зрно до погача“ утре ќе се вклучат децата од детската градинка во населбата Калиманова глава. Во четврток, децата од централната градинка кај автобуската станица и завршетокот на проектот е закажан за во петок во градинката кај